А мене ме много интересира, јас ако јадам во Нани во Карантин, што прави Гарот Авитјан? Дефинитивно еден од најдобрите македонски музичари со светско реноме. Син на еден од најдобрите тапанари во светот, па затоа бекстејч одлучи да му посвети 5 минути внимание на Тавитјан. Што прави, како справа во карантин и како гледа на се тоа, останете на канал 5, бидејќи прилогот и доста интересен. Периодот на самоизолација музичарите го користат за да создадат нови дела, а меѓу оние кои напорно работат и во време на вонредна состојба се вбројува и Гаро Јуниор Тавитјан, кој специјално за Бекстејч се јави од своето студио и откри дека наскоро ќе имаме можност да го чуеме неговиот нов албум на кој работи во моментов. Времето го поминувам така што го снимам мојот албум кој го почнав пред една година. Албум на кој се посветив, особено во овој период, доста интензивно и студиозно, бидејќи имам десетина светски еминентни имиња, а неколку од тие имиња и се познати грими артисти. На моја особено задоволство и прифатија да гостим од нов албум, кој што спаѓа во областта на World Music и Jazz. Тоа што најчесто го работам во моето студио, имам уштедно студио, каде што се инструментите, ќе видите на снимка како го работам, како го вежбам, како се создавам. Рекреира со книги, а даде и предлог за сите наши гледачи. Еднот доста интересни физикувачки автори, а секој ни... Тоа е тоа една македонска преподжелест. Тоа е Пенко Пандоровски. Припитувување на мучичка. Тоа е книга што ја препорачувам. Нема да ги разкажувам книгите, али знам дека ќе писам. Автобиографска на Салвадор Дали. На многу интересна книга која што се занимава со наука, физика и религија. Каде што ти контрасти, авторот Пол Девис се опитува да ги сосуди во една иста филозофија. Потоа открие која е првата работа која што ја направи, откако ќе запраши си од овој хаос. Ке патвам, бидејќи јас си брат Милош Гожи по нашата европска турнеја и некој настапи до Америка. Тоа се голем бурен на концерти. Но исто така сакам да поминам доста дело од времето во природа. Да се чувствам слободен и да не правам ништо особено осен што ќе шетам во природа. За крај, порача на сите гледачи на Бигстејч. Човештото се има една голема задача, тоа е изведена полука и лекција. Дека материалното не е над духовното. И дека егото нема край. Тоа значи како да успевате во живота, колку да заработувате. Колку да заработувате. Егото е ваш пријател кој што никогаш не се задоволува со еден успех и со... Едни пари на свет, секогаш сака повеќе. Кој танцува со истото, не губи таа битка. Насфрути тоа духовността таа што ја носи љубовта во себе, кон човештвото, кон сите пријатели. Тоа е она за поставена сила која што ја ключ верувам за животот како решение на сите проблеми. Чувајте се, седете дома и слушајте квалитетна македонска музика.